Иако имало идејно решение и проект како инвеститор за изградба на браната на Градечка река, повисоките инстанции во државата не го дозволиле тоа. Павиничани ке чекаат подобри времења да го реализираат истиот и долгорочно да го решат проблемот со квалитетно и редовно водоснабдување, истакна директорот на јавното предпријатие Солидарност на денешниот брифинг со новинарите. Ние имавме едно идејно решение, брана на река Градечки. Имавме најдено инвеститора, не биде. пропадна. Од друга страна, тој ги истакна дека и новите проекти кои треба да се реализираат во градот и неколку населени места во општината. Во село Екимово имаме замена на една линија водоводна која што стално ни правеше проблеми со постојани дефекти. Должината е околу 300 метри. На улица Партизанска имавме реконструкција на водоводна шахта, каде што имавме два вентили или затварачи кои што не беа во функција. Сега поставивме 4 нови вентили и ја поврзавме, преку таа шахта се поврзува улицата Крушевска република со улицата Јане Сандански. Општина Виница во изминатиот период направи една инвестиција во село Крушево, каде се изгради филтер станица која почна со употреба и анализите покажуваат дека водата е на добро ниво. И останува уште изградбата на филтер станица во село Трсино, за која што веќе се одобрени средства. За комплетно задоволување на потребите имаме планирана една инвестиција. Тоа е оспособување на третиот бунар, резервен бунар, Дончево кладенче, кој што се наоѓа во близина на индустријската зона или улица 2008 во Виница. Спасов го истакна проблемот со канализацијата на потокот кај кафулините во центарот на градот, каде општината со сопствени средства работи на негова изградба и решавање на проблемот. Општина Виница пред година дена распиша тендер кој што деновиве почна да се реализира. Тоа е изградба на нова фекална канализациона линија која што ќе го опфати делот од кај кафичите од улица Маршал Тито и тие отпадни води ќе бидат доведени директно до колекторот кој што се наоѓа по крепатот Јакимово Виница. Овие активности јавното предпријатие Солидарност ги спроведува благодарение на зголемениот прилив на средства од граѓаните, особено од времено вработените во странство, кои во летните месеци ги посетуваат своите домови и ги подмируваат за останатите обврски. Сегашната наплата се извршува со над 80%.